готов ме, доктор. Исках да ми падна притисокът. Ама сега съм добра. Здраво, нека е Сопомин. Добре, той довце. Нека ви е Сопомин. Благодарам. Докторе, сестра ми е бремена. Да знаете само. Добро. Добро. Може да влезам? Влезе, Нихат. Работите ли дойде да ги събереш? Знам за оставката, но мислам дека е погрешна отлука. Ако сакаш, размисли още еднаш. Не знам што да правам. Зошто дојдов? Што правам? Што ќе биде? Ништо не знам. Какви ви се односите со мене? И од каде знаеш? Зафер, кажа. Много ми е жал. Кемал, мислам дека вие ќе го надминете ова. Јас не сум толку сигурен никад. Во вакви ситуации нормално е притисокот да се покачи или да падне. Но нема потреба за загриженост. Благодарам, докторе. Во бременоста треба да внимавате на исхраната. И за вашето, и здравето на вашето бебе. Ако има проблем, може да ми се јави. Сопомене кај. Благодарим, повелете. Колеги, ајде си одиме. Што е, инспекторе? Да не се случило нешто? Направив таква грешка што изгледа нема враќање. Не се препуштај. Мине многу те сак и ти не изе. Љубовта понекогаш не е доволна, Нихат. За да се одржи една врска, потребна е и доверба. Јас се изгубив довербата на мина кон мене. Не знам дали ќе успеам да ја повратам. Сушност, не знам што треба да сторам за да ја стекнам низината. Не биди толку безнадежен, па те. Вашата врска беше многу искрена. Секогаш ви завидував. Не губи надеж. Не ја ценев мене. Не ценев ништо што ја имав, уништив се. Се уништив. Никогаш нема. Никогаш да ми прости. Ќе ти прости, биди трпелив. Вие сте поинакви, Кемал. Мине и ти. Како да не сте од ова семејство. Како да имате оклоп со кој се чувате од сите интриги што се случуваат околу вас. Но не успеав да ја сочувам од себе си никад. Убеден сум дека ќе пребродите се. Добро. Да си одам јас. Ајде, прибери се.
Не слушнав погрешно, нели? Бремена ли си? Зошто порано не кажа? И мене ми беше многу тешко, Рузгер. Не знаев како ти ке реагираш. Не е важно што мислам јас, мамо. Важно е дали ти сакаш или не сакаш. Постојано се враќаме со празни раце. Инспекторе. Кажи ме ти. Само што не јавија. Од претресот на куќата на Мелиса не излегло ништо. Под дневникот, освен љубовта на Имре кон Зейнеп, нема ништо што ќе ни биде од корист. Сите овие деца имале некаква мака со Зейнеп. Не сакав да влезам. Мине како е? Добра. Што е, кажа ли нешто? И паднал притисокот, ама сега е добра. Ипек, полицијата зошто ни ја пребара куќата, а? Да не има нешто што не знам. И јас не знам, душо. Прават што ќе им падне на памет. Дечињата каде се? Емре излезе. Се разбира слушувањава влијад на него. Не можев да прашам. Хазал? Не знам. Хазал не ја видов. Кога јас дојдов, ја немаш. Аман Боже. Што е? Зошто се растревожи? Не, мило, не се растревожи, само прашав така. Добро. Јас имам да ти кажам нешто. А, еве стигна. Каде беше, мила? Пишачев малку. Добре дојдовте, господине Зафер. Господине Зафер, има ли некаква ново соврска со Суна? Хадидже. Никому да не спомене за тоа што се случи. Разбрали? Ама... Треба да се јавиме во полиција, нели? Реков никому, Хатиче. Особено на полицијата. Немојте, господине Зафер. Што ако и направат нешто на Суна? Ако ја замешаме полицијата, ќе и направат. Хатиче, ако мислиш на Суна, немој ништо да кажеш. Уред? Добро. Каде си девојчињата? Ги однесав во соба. Загрев се со пропастија. Им реков да спијат, ама тешко. Добро. Да погледам јас. Тато, заспали? Не. А не ли легна до мене? Не така. Што ако тело ги направат нешто на мама? Не грижи се. Тато ќе ја најде и ќе ја донесе. Тато? Ангели мои.